Сите ми се многу блиски пријатели пред се, а после тоа се најдовме заеднички јазик за соработка. Значи, Космофон, Алкалоидите и Синалко. Да. Сигурно дека без такви пријатели, без таква подршка не може да се оствари проектот и верувам дека и на нив има задоволство да бидат токму во соработка со Тоше. Да. Затоа што Тоше е бренд за себе, бренд во музиката. Да. Сакам да ги спомнам уште Word продукција која ми е издавачка куќа, значи од овде од Македонија за сите бивши југословенски простори, патувам премногу, значи се ми е обезбедено од страна на Final Cut продукција и и Аворд. Многу ми е драго тоа што барем најдов начин да во сите тие патувања да се осигурам. Така, значи се случуваат многу работи во животот мој и мислам дека не само јас, туку секој човек треба или прво себе, првенствено себе, значи, а после сите имоти што ги има, затоа што времењата се такви какви што се, так треба да се осигураат работите. И мислам дека тоа е чекор кој треба да го направи секој човек. Најсовремен чекор во сите европски држави се случува тоа, луѓето се осигураат од секој аспект, значи можете да бидете сведоци на многу примери кога жените ги осигураат градите или жените во пезможете, така е, и така натам. Е, така. Добро, имаш ли ти нека таква идеја? Се деши нешто на ногата или на ова и... Да. Значи, осигурани се. Интересни идеи има, така. Особено американците за такви мистерчиња се супер. Апсолутно се во право. Во право се, затоа што тие сите луѓе се изложени на многу поинакви третмани од нормалните луѓе и треба да осигураат некои работи. Што не значи дека и обичните луѓе треба да си ги осигураат имотите. Така. Добро, еве, кога веќе сме кај патувањата, ќе ни откриеш ли каде Тоше ќе се го помене одморот? И ако прочитав во некој од вестниците дека во Монако ќе одиш, дали е тоа вистина? Не. Не? Не, бе плани во Монако, така да некако дојде сета таа ситуација. Пишуваше дека Тоше ќе оди, дека ќе посети казината кој се во самиот хотел и така натаму, така што... Супер, амбиентот е одличен. Мада јас, да бидам искрен, не го сакам многу, затоа што ми смрди на пари, на булеташи, на јахти, на прљави играчи може. Не на прљави играчи, не знам на какви играчи, не битно на крај крајева. Одвоени луѓе од светот. Значи, не сакам јас такви луѓе кои живеат во свој свет, имаат своји јахти од по 100 милиони долари или значи а не посветуваат многу внимание на останатите луѓе околу нив. Е, ако по случајно пат на нештата како што се одвиваат во твојот живот и како што ти посакувам да ти се одвиваат се подобро и подобро, веројатно тоа само по себе носи финансиски моменти кои, да речеме, се позначени. Доколку имаш се повеќе финансиски средства кои ќе ги надминуваат твоите очекувања, твоите животни потреби за еден нормален и пристоен, лагоден живот, како би ги искористил средствата во тој случај, бидејќи не сакаш такви луксузи и такво цепување од нормално доживење? Па не сакам со оглед на тоа што јас сум воспитан во една сосема поинаква средина, не знам, би го нашол ја крајот на правите. Мислам, пред себе ги подпомогнал луѓето што се околу мене, се разбира дека и некои своји задоволства би си приуштил, ама никога не знам колку пари да имам, не би купил јахти такви огромни или нешто слично. Поважно ми е со кој сум, него кај сум, да, апсолутно. Зошто нема да си дозволиш ова лето одмор после ваква напорна работа, со оглед на тоа дека те очекува уште многу работи, меѓу кои е и концертот кој е одложен, така, градскиот трговски центар, овде каде што се во моментот во Скопје. Што се случува со сето тоа? Концертот ќе се случи, значи, негде во септември, јас го одложив само заради тоа што сакав да излезе новиот албум и сакав атмосферата да биде поразлична малку. Доколку беше во јуни концертот како што беше закажан, ќе недостасуваше материјалот од најновиот албум. Ќе беше ист како лани концерт. Така.
мислам, тоа е веќе видено и немаше да биде ништо ново. Ова е веќе сосема друга ситуација. Сега има доволно време да се преслушаат песните. И да се случи концертот таму негде септември, не знам кога, ама певе од средината па према крајот на. На септември би требало да се одржи концертот, а за одмор не знам. Сакав да одам негде овде поблиску, значи, ама најверојатно ќе останам во Охрид. А кога би одел, со кого би отошел на одмор? Со кого би ти била најпријатен одмор? Па најпријатен би ми бил пред се со моите, значи најсреќен би бил ја кој би можел да им посветам внимание на моите дома, со оглед на тоа што ќе ме отпишат преку весник, ме гледаат само еднаш во 3-4 месеца, би бил многу среќен кога би можел и ќе бидам со моите бар едно десетина дена во Охрид, а после тоа ќе направам одмор уште десетина дена со другарите, значи малце по откачени, по лут одмор, веројатно ќе бидам во, у ствари неверојатно, току сигурно ќе бидам во Охрид во Десарет. Бев пред 2-3 дена, одлично си поминав таму на педалинки и со друштво, и мислам дека така ќе во. Едноставно опуштено се чувствував и тоа ми е најбитно. Да, имам мир. Веројатно за празникот ќе отидеш во Крушев. Да, денес одам. Денес одеш, супер. Го ќе поминеш да ги поздравиш твоите таму и веројатно супер ќе се опуштиш, тоа ти е најдобриот одмор. Со оглед на тоа сега можеби малку ќе биде пополн градот. Малку повеќе. Малку повеќе, па ќе биде пак она темпо кој го има во Скопје. Ако ќе бидам за празникот во Крушево, значи повелете во Крушево, ќе биде одличен празник, е за многу години празник од преце. За многу години, така. Значи, ќе биде супер, ова е еден од поголемите празници и моменти кои се слават во Македонија. Историски многу значен ден, кој треба да се прослави. Онака, убаво како што се прославувало во изминативе неколку години. До душа, во последниве две години нешто многу по-слабо е. Веројатно заради тоа што беше поделена манифестацијата на Прохор Пчински и на Илинден. Некои луѓе беа таму, затоа што нешто се случуваше. Сега е главното дешавање и главното одвивање на настанот во Крушево. Така да сум сигурен дека ќе биде преплавено Крушево од луѓе. Ама многу ми е жал тоа што е само за еден ден. Овие десетина дена се единствени живи денови во Крушево. Зимскиот период како... Зимскиот период функционира, ама... Послабо од тоа што треба да биде. Мислам, јас дека многу поубаво треба да работи Крушево. Треба да... Се вложи малко во... Треба да се вложи, да. Како во еден нормален центар во кој треба да се обезбедат условите за туристите да уживаат во природата која е дадена од Бога, нели она убавина? Самите ние сме криви. Самите ние сме криви. Мислам, почнувајќи од луѓето кои немаат обзир воопшто за околината на Крушево, за сечењето на дрва, за опустошувањето на планината, без разлика на тоа што има некои реони кои се манастирски, значи, и околината не смее да се чепка и дрвата не смеат да се сечат затоа што се манастирски. Немаат обзир луѓето за... Немаат обзир за ништо едноставно, немаат никаква совест, сечат и крај. Ја разбирам дека треба да се најде некој начин на екзистенција, ама не е тоа правилниот начин. Тоа е начин на производување на кислород и ќе го одвее ветрот Крушево, ако не е тој обрач околу од буково дрво и од борово околу Крушево. Ама немаат луѓето и се додека не тргне, немаат абсолютно чувство и се додека не тргаме од самите себе да се поправиме, нема ништо да смениме во оваа држава. Треба да ги најдеме прво грешките во нас, па после да добараме грешки во средината. Да, кој е нас. Абсолютно државата не ни чинела. Па ние сме државата, која прави држава? Ние сме државата, ние гласаме, ние правиме се, ние правиме грешки. Се надам дека тие работи малку повеќе ќе се средуваат, текот на време треба да бидат нешто. Повеќе се средуваат. Да, ќе почнат да се
да одиме во една подобра насока на движење, нашиот народ го заслужува тоа. Апсолутно. Она што е твое, да речеме, слободно време, ако кажеш дека малку го имаш, имаш ли некој хоби во кое навистина уживаш? Нешто што сакаш да го направиш, да може би да скијаш во Крушево или некаде надвор од Македонија, може би некој спорт плюс или нешто што ти го исполнува времето, или некоја видеоигра? PlayStation го сакам многу, значи неизбежно. Мама, многу повеќе сакам и апсолутно, ете уште еден репер, многу е подобро да се спортува надвор на улица, отколку да се игра дома PlayStation, значи многу е поздраво. Едноставно, ова е време на компјутерите и малку се изумрени тие активности. Така, друштвени игри. Да, апсолутно. Тренирав кикбокс 12 години, тренирав и одбојка паралелно, значи, веројатно ќе се случува нешто сега да најде во Крушево. Минатата недела во Крушево веќе се организиравме со другарите, има некој турнир и има шанси да се биде таму во турнир во одбојка, значи. Скијав едно време, ама пошто имав повреда на ногата од скијање во изминатите 3 години, не смеев да ставам скии на нога, така да се надам дека следнава зима ова ќе бидам подобро и ќе можам да... Така и поактивен. Кој е твој тип на жена? Може би многу твои обожавателки кои те гледат, ја гледаат емисијава, сакаат да го слушнат и тој да. Па да не им го скратиме тоа. Не знам, се спомнала јас многу пати кој е мој тип на жена. Значи, секоја жена на свој начин има нешто специфично, само треба да се биде прав маж за да се открие тоа и да се негува на прав начин. Значи, не знам, нема специфичен тип на жена. Не ги класифицирам жените на плави и црни, него ги... Подобро не кажуваш, зашто може би сите ќе се фарбате од таа боја, но ќе доминираат жените. Не ми е битна бојата, без разлика на тоа што вака како репер на жена ми се Анджелина Джоли и Лив Тајлер и Мила Јовович, тие се сите трите црнки. Ама не мора да значи дека ми се црните жени слабо, апсолутно не ми е битно каква е жената, него ми е битно карактерот ми е апсолутно битен, да ме поддржува во сето тоа што го работам, да љубомората во одредени мерки да биде присутна, ама со една граница, значи и да ме сака, се разбира, да ме сака заради тоа што јас имам некои човечки карактеристики, а не заради тоа што сум пејач. Така. Она што ви сакала за крај да не го кажеш, да откриеш нешто што може би тебе ти оставило најдобар впечаток како културен настан во нашата земја, може би и некој филм кој си го изгледал во последно време или пак некоја книга што си ја прочитал ти лично. Може би и некоја порака за сите наши гледачи. Последна книга што сум прочитал тоа беше Ангели и демони, поклон од другарка ми Сани. Филм, најголем впечаток ми остави, се уште сум јас со впечатокот од Гладијатор. Јас сум обседнат од тој филм, филмот е веќе стар, ама не гледам некој филм кој го надмашил. Сите пробуваат да направат нешто слично, мене ќе ги издвам, да кажем, Гладијатор на прво место, дефинитивно, како склоп, музика, режија и така натам. Фотографија, значи, исто така во тој круг би го ставили Lord of the Rings, дефинитивно еден од најдобро направените филмови. Така, со многу ефекти? Да, со многу ефекти. Војна на звездите, најновиот, значи, не знам кој друг би можел, Шесто сетило исто ми е тука, негде Artificial Intelligence, вештачка интелигенција, ми е исто во тој ранг на филмови. Александар the Great ми е малце изобличен, не ми се допаѓа многу филмот. Троја ми е слаба копија на Гладијатор. Така да тука некаде се движи тоа.
Да. Добро. Еве, пред да те испратиме, затоа што не се наближува времето на самиот крај на денешното издание на Думи Дизайн, да го погледнеме последниот твој спот, кој го споменавме во текот на нашата емисија. Верувам дека гледачите може би до сега имале можност, но сега за прв пат во Думи Дизайн ќе го погледнам, да поживаат во ете спотот за оваа песна по тебе, така се викаше. Така се викаше песната. Еве за крај јас да ве поздравам вас. Секоја чест на бујото, јас сум јас ќе бидам со вас како што се ви како што сте вие со мене. Секоја чест на акцијата. Фала ти тебе за прекрасното интервју. Ќе се испратиме по спотот затоа што нам некои работи да. Ќе дадам како